Јас и владата и Министерството за надворешни работи направивме јасно разграничување. Но на што е наша државна надлежност да повикаме на одговорност. Меѓутоа, ние при тоа не се обидувавме тој случај да го запакуваме во целината на македонско-бугарските билатерални односи. Можеме да дискутираме за секое сообщение, ја можам да одговарам за моето сообщение, чија направив пар елементи во тоа сообщение, следејќи го сообщението на ОИ Охрид. Прво, осудив чин на насилство, кој е неспорен, дечкото има тешки телесни повреди. Второ, кажав дека е секретар на клубот на бугарите во Охрид. Зошто? Затоа што ОИ Охрид, не јас и вие, тврдеше дека така почнал инцидентот. Дека му рекле, не ти е срам да се пишеш бугарин. Значи го следев она што официјален државен орган го кажува, не чаршијата што преде приказ. Да. И на крајот, во третиот дел, во моето сообщение велам, повикувам надлежните органи да го расчистат целиот случај и кој е виновен, не велам кој е виновен, и виновните да сносат санкции. Значи тоа беше едно чисто сообщение од моја страна, кое не мешаше политики, не мешаше македонци и бугари, него се држеше до сознанијата кои до тој момент беа утврдени од страна на надлежен орган, јавно обвинителство. Да, спекулациите такво одеја... такво нешто не видов објективно. Зборуваме од бугарска страна, каде што сето тоа веднаш, но веднаш се вклопи во македонско-бугарскиот наратив, тепа не само заради тоа, така натаму и така натаму. Значи, самиот чекор да се повика. Тоа беше политизација на случајот која ја искам да бидам не ја очекував, иако, ако ги погледнете некои поранешни случаи, па ако сакате да одиме и десетина години наназад, тој познатиот случај, вие помладите, може би не го паметите, на Спаска Митрова од Гевгелија, која една расправија околу старателство врз дете на двајца брачни другари, во тоа време уште, имавме Албер од Европска Унија, со преговори, беше ставен во македонско-бугарскиот контекст, во тие етнички и политички наративи. Председателе, Бугарија го повлече својот амбасадор, тоа е неизено суверено право и тука... Може да... Ако дозволиш да дополнам, бугарскиот амбасадор замина заедно со дечкото кој го носи на лечење во Софија. Подосна е да кажа таа квалификација дека ќе остане известен период на консултации. Значи не е повикан на консултации после 2 или 3 дена, туку истиот ден. Да, и во средата... Но оставане за консултации, неспорно.